Пожар пеплоса куќа во Брвеница. Шестчлено семејство остана без својот дом. Благодарение на нивните соседи и случајни минувачи, човечки жртви нема. Пожарот во куќата на Груевски избувнал во саботата по полноќ. Поради дрвената конструкција и пластичната ламперија, огнот брзо го зафатил целиот покрив, а потоа и внатрешноста во која сѐ изгорело. Ние спиевме, значи, дел, тоа се деси во 12 ноќу, значи, 12:30, 1 часот. Среќа, албански жители од Долни Чалопер или не знам од Горни поминувале тука со кола и виделе дека има пожар и почнале да викаат, да свира и Саше Тодоровски и Томче тука, комшијата, виделе и дојдоа да не разбудат. Кога дојдоа да не разбудат, ние излеговме, више касно беше, среќа што излеговме на време, да не излеговме на време, целиот покрив падна, значи, доле во објектот, во куќата, и ќе бевме мртви, значи, ќе изгоревме живи. Јас сум задоволен што комшиите ме разбудија и сум останал жив. Ова све што е материјалната штета, јас ќе го направам и ако може некој да ми помогне, поради што е многу голема инвестиција, сигурно проценка над 40, 50 илјади евра, значи, све да се спреми како што ми било, дека лани оломнани реновирав и сега, еве, сами гледате доле дека реновирав плус го надев и, значи, цел живот што сум работел, што сум го стекнал со татко ми и ја, во миг, значи, за едно половина час све отидна. Тоа е од мене. Па ако може некој да помогне, фала им многу. И фала му многу на градоначалникот и на Стојко, пратеникот, што дојде од нашата изборна единица да види, да помогне нешто. Пожарот го гаселе четири противпожарни возила, кои по 2 часа успеале да спречат ширење на огнот кон соседите. Како причина првично се смета дека била дотраената електрична енергија. Непосредно по пожарот на лице место дошол градоначалникот на општина Брвеница Енвер Пајазити. Тој ветил дека за обнова на домот, локалната самоуправа ќе донира парични средства во границите на нејзините можности. Вкупната штета се проценува на повеќе од 1,5 милиони денари.